Повторно реагирам процедурално согласно членот 91 и двата става за одржување на редот на седницата и за повреда на редот на седницата. За крај, претседателот на Регулаторна комисија за енергетика повторно се обиде овде како зависен да ни држи некој политички говор. Изгледа заборави дека се наоѓа во собраниска сала, а не во салата на Бихачка. И еве ја за крај да го поздравам. Не знам како не нарече гола политика, голи политичари, од вас народов ни е гол, господине Бислимовски, затоа ве молам, немој да кажувате дека ние не говориме со факти. Фактите ви ги кажувавме и на Комисија за економски прашања и тука денес. Фактите говорат дека вие имате фотографии од штабовите во Социјалдемократскиот сојуз. Фактите говорат дека сите членови на Регулаторна комисија имаат некое политичко минато во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и тоа што го споменавте, најмногу ме испровоциравте за извештајот на Европската комисија за 2021 година, каде што стои дека да, Регулаторна комисија функционира, но треба да се отстрани политичкото влијание врз неа, па ве молам самите себе се демантирате кога велите дека ние на вас влијаеме. Како можеме да влијаеме ние на вас кога вашата цела комисија е полна со партиски кадри на Социјалдемократскиот сојуз? Автогол си поставивте, цело време се однесувате арогантно, слика и прилика сте токму на оваа владеачка гарнитура на Социјалдемократскиот сојуз. Го крадете народот, притоа однесувајќи се крајно арогантно, безобразно и неодговорно. Нека ве гледа јавноста и нека суди за какво независно тело станува збор. Ви благодарам.